Она што никој не можеше, ќе го сторат електричните возила. Ќе ги обединат најлутите конкуренти. Примери за сега нема многу, барем не кај големосериските производители, но доколку се остварат тие за кои се шпекулира, ќе бидат историски. На пример, соработката меѓу ПСА и ФЦА. За неа започна да се зборува пред кратко време, но само во рамките на претпоставките. Сѐ до пред некој ден, кога извршниот директор на итало-американската компанија Мајк Менли официјално откри дека се заинтересирани за електричната платформа на француската групација. Со неа Фиат лесно и брзо ќе добие мал електричен автомобил базиран на Peugeot 208 Electric, кој ќе го врати во центарот на случувањата на автомобилската сцена. Со тоа и веста за можно партнерство или пак спојување на двете компании ќе се најде во епицентарот на настаните во автомобилската индустрија. Што ќе се изроди од оваа негова желба, неблагодарно е да се прогнозира, но факт е дека Фиат Крайслер допрва треба да развиваат своја електрична програма, а за тоа тешко е да се поверува дека има ресурси. Време секако нема, а во однос на парите се споменуваат некои 2 милијарди евра минимум. Затоа, за да полесно ги следи новите еколошки норми, една ваква соработка со некој друг производител е доста веројатна. А Фиат веќе има две активни соработки во доставната програма со Peugeot, така што ова нема да биде нешто како од небо паднато. Сепак да почекаме уште малку за да даваме прогнози.